Сега, минатиот месец, ќе ве подсетам, веќе го изнесов првиот предизвик, што евангелската теологија го поставува на адвентизмот, на адвентистичкото учење. А тоа е врз база на Христовите зборови од Евангелието според Јован 12 глава. Судот, за кој што зборува пророкот Данијел, например, во 7 глава, да е настан кој што веќе се случил на крстот. И сега, ова не е само предизвик за адвентистот, за адвентизмот, туку воопшто за целото христијанство. Целото христијанство верува дека Божиот суд е нешто што ќе настапи во последното време. Од друга страна, Христос пред 2000 години рекол, сега е судот на светот. И тогаш имав поставено прашање, дали е можно проштото за судот, како што го дал пророкот Данијел во 7 глава, да има две исполнувања. Едно за време на првото Христово доаѓање, а едно второ исполнување пред второто и со самото второ Христово доаѓање. Ми се допадна реакцијата на Олгица на прашањето дали исфрлањето на сатаната од небото по крстот представувало исполнување на старозаветниот символ на јарецот за Азазел, кој што бил бркан во пустината. Реакцијата на сестра Оле тогаш беше не затоа што сатаната не е избркан во пустина. Земјата не е пустина, ако после крстот е ограничен само на ова планета. Би се допадна значи, таа реакција, бидејќи тоа покажува дека се размислувало додека ја држев таа последна проповед, Сабата Сабајле. Иако сега постојат простор, постои простор, впрочем, кога се работи за пророчки толкувања, нема место за догматика, постои простор за еден куп можни идеи, усогласување и така натаму. Например, може да се рече дека овој свет Иваков е пустина, како што е, иако е населен се уште, со многу милиарди луѓе. Затоа што, например, и ние често пати велиме дека Божиот народ сега, пред влезот во Хананската земја, значи во Божиото царство, се наоѓа на пат низ што? Низ пустината. Значи, овој свет Иваков, како што е населен, можеме да го толкуваме како пустина. Денеска ќе направам еден чекор понатаму и ќе изнесам еден малку потежок предизвик за адвентизмот. И целта на сето тоа е да ве запознам прво со кои предизвици се соочува адвентистичкото учење, не само од надвор, туку и од внатре, затоа што денеска еден куп адвентистички проповедници и теолози не веруваат во истражниот суд, не веруваат во 1844 година, не веруваат во сето она што адвентизмот го кажува дека се случува од тогаш наваму во небесното светилиште. Значи, со еден збор постои предизвик и од евангелската теологија, постои предизвик многу повеќе од новата теологија, од внатрешните редови во современиот адвентизм. А тоа и е причината зашто овие теми не се зборуваат. Повеќе не се зборуваат во јавност. Голем дел затоа што самите теолози и проповедници во на службената адвентистичка црква не веруваат во нив. Јас малку се помачив денес да најдам барем еден пример на копнежот на вековите. Конечно успев да го најдам некаде горе таму. Би сакал прво да прочитам еден текст во оваа книга на 591 страница. Во контекст на последниот ден, кога Христос веќе висел на крстот и пред да ги изговори судбоносните зборови се сврши.
во Библијата кога и колку пати се изговараат овие зборови, се сврши. Еднаш ги изговорил Христос на крстот, и дали ќе има повторно изговарање на овие зборови? Да. Според Откровение, последната книга, последната глава од Библијата, на крајот, од времето на милост. Значи имаме две се сврши. Едно на крстот, едно при првото Христово доаѓање, едно при второто Христово доаѓање. Елена Вајт тука напишала: небото со болка и чудење наблюдувало како Христос виси на крстот, како крвта тече од неговите ранети слепоочници, како крупни капки пот обоени со крв го облеваат неговото чело. Каква сцена било тоа за небесната вселена? Поглаваствата и властите на темнината, кои се овие, знаете ли? Демоните. Ои се вистинските власти на овој свет. А Обами, Лјупчовци и Бранковци, тоа се карикатури од власт. Тоа се само нивните марионети. Вистинските поглаварства, вистинските власти на овој свет не се од крв и месо, вели апостол Павле. Тоа се поднебесните духови на злобата, како што он ги нарекува во посланието до Ефесијаните. Поглаварствата и властите на темнината се собрале околу крстот, фрлајки пеколна сенка на неверие во срцата на луѓето. Кои луѓе? На евреите, Божиот народ. Како можел Божиот народ, мнозинството на Божиата црква на чело со нивните официјални верски и политички водачи, да подпаднат под влијанието на демоните? Ако тие можеле, можеме ние? Или сме ние како посебно вакцинирани и посебно имуни, па со нас не може да се случи вакво нешто? Кога Господ ги создал тие суштества да стојат пред неговиот престол, тие беа прекрасни и славни. Чи демоните. Нивната убавина и нивната светост била во склад со нивната возвишена положба. Тие биле збогатени со Божија мудрост и биле опремени со сето небесно оружје. Тоа биле господови слуги. Меѓутоа, кој би можел во паднатите ангели да го препознае славниот Серафим, кој некогаш служал во небесните дворови? Интересно и тука се споменува Серафим, треба да проверам во оригиналот. Дали е Серафим или Херувим? Сатанските сили здружени со злите луѓе го потекнувале народот да верува дека Христос е најголем грешник и дека затоа треба да го презираат. Кога во Христа би можело да се најде барем еден греф, кога во најмала сетница би му попуштал на Сатаната за да ги избегне ужасните маки, непријателот на Бога и на човекот би триумфирал. Со што? Со само еден греф. Христос ја спуштил главата и починал, но цврто се држал за својата вера и покорност на Бога. И сега, по овие зборови, Елена Вајт го цитира текстот од Откровение 12.10 и вели: и чув силен глас на небото како зборува: сега настапи спасението, силата и царството на нашиот Бог и власта на неговиот Христос, зашто е исфрлен клеветникот на нашите браќа, кој ги клеветеше ден и ноќе пред нашиот Бог. И Елена Вајт овие зборови од Откровението, 12 глава Откровение, ги применува на крстот. И понатаму коментирајки вели: Сатаната сватил дека неговата маска е разоткриена. Неговото владење било откриено пред безгрешните ангели и пред небесната вселена. Тој се покажал како убиец, пролевајќи ја крвта на Божиот син. Сатаната конечно ја загубил секоја наклоност
на небесните существа. Значи, до Голгота, во небесните дворови, можело да постои се уште кај некој ангел, кај некој безгрешни жители, барем некаква наклоност, барем некаква симпатија, барем нешто, може би спомен од некогашното пријателство, барем нешто што го врзува со Луцифер. Но после крстот не постои ништо такво. Тој конечно ја загубил секоја наклоност на небесните существа. Од тогаш неговото делување е ограничено. Каков став и да заземел, веќе не можел да ги дочекува ангелите како да доаѓаат од небесните дворови и пред нив да ги обвинува Христовите браќа дека се облечени во облики на црнило, осквернети од гревот. Замислите, ѓаволот повеќе не може да го прави ова. Прекината била и последната алка на наклонетост меѓу сатаната и небесниот свет. Значи, тој навистина бил исфрлен. Е, сега следува одговорот на прашањето што прв пат го поставив пред 2 години. Што друго се случило кога Христос умрел на крстот? Сите евангелисти ни велат дека завесата во храмот, која што го одделувала првиот од вториот дел, првото од второто одделение, светињата од светињата на светињите, со невидлива рака била искината. Што значи Бог заповедал и некој ангел ја искинал и ја отстранил таа завеса. Зошто се случило вакво нешто во часот на Христовата смрт на крстот? Кое било значењето на еден ваков чин? Како што реков, јас добив само 2 одговори на ова прашање. И двајцата верници кои што ми одговорија приватно на ова прашање, не договарајќи се еден со друг, значи независно еден од друг, ми го дадоа истиот одговор. Одговорот беше, значи, нивниот одговор беше, значењето на овој чин, кинењето на завесата во храмот, било, она што пред тоа биле 2 одделенија, сега со кинењето на завесата да станат 1. Тоа беше нивниот одговор. Навистина, со кинењето на завесата, после тоа, колку одделенија постојат во светилиштето, во храмот, во Ерусалимски, ако нема завеса? Дали постојат 2 одделенија? Не. Ако нема завеса, целиот простор и оно што било светиња, прво одделение, и оно што било светиња на светињите, второ одделение, станува 1. Дали вие останете се задоволни со овој одговор? Дали е тоа значењето на овој чин? Зошто кога Христос умрел, се скинала завесата? Јас ке прочитам некои одговори, например, што Елена Вајд ги дава во врска со ова прашање. Иако ќе ве подсетам дека минатиот месец поставив и прашање дали во самата Библија, во Новиот Завет, може да најдете одговор на ова прашање. Или некој стих кој што приближно би одговор, значи би дал одговор на прашањето зошто се скинала завесата во храмот и кое е значењето на тој чин. Значи во ова македонско издание на Копнеж на вековите
но не е долна среќа македонско, бидеќи сега има повеќе македонски издание, во жаргон, и кој што еднаш тоа го, така го нарече, значи не е тоа од нас, така го нарече брат Лазар Томовски, ова издание, така нареченото Милевско издание, во жаргон, значи. Сушност, е издание на реформното движење, бидејќи беше издадено во соработка и беше подготвено во соработка со брат Часлав, чи и Миле Павловиќ, и Часлав, и преводот делумно на Каролина Коларовска, дизајн на корицата и форматирање Лазар Томовски, чи може се рече, ако така би толкувале, издание на сите три адвентистички деноминации во Македонија. Односно на припадници на сите три. 588 страница од ова македонско издание. Цитирам. Кога Христос гласно извикал се сврши, свештениците имале служба во храмот. Зошто знаеме? Било петок на вечер, денот, часот на вечерната жртва, три часот попладне или деветиот час, според еврејското сметање. Продолжувале на Вајти вели, тоа бил момент на вечерна жртва. Но тоа бил еден посебен ден, кога се колело и пасхалното јагне, бидејќи бил 14-ти Нисан, тој петок. Денот кога според законот и Божијата заповед требало да се заколе пасхалното јагне. Јагнето кое го представувало Христа требало да биде заклано. Продолжувам да читам, значи, облечен во својата символична и прекрасна облека, свештеникот стоел со подигнат нож, како што направил Авраам, кога се подготвил да го заколе својот син. Очигледно, кога Христос умирал на крстот, не биле сите свештеници собрани таму на крстот. Не биле ни сите евреи, целиот народ собран околу крстот. Значи, и свештеници, и дел од народот биле во храмот, каде што се колеле пасхалните јагниња. Може би првосвещеникот и другите водачи биле под крстот. За нив било многу поважно да се обезбеда дека Исус навистина ќе умре. А може би некои по-ниско рангирани свещеници ја вршеле службата во храмот во тој момент. Велам може би, не тврдам со сигурност. Бидејќи тука Елена Вајт вели свещеникот, не вели првосвещеникот, дека ги колел јагнијата. Народот наблюдувал со најголемо внимание, меѓутоа земјата се затресла и затреперила во тој момент, бидејќи сам Господ се приближувал. Со звук на цепење, како што превеле овде, една невидлива рака ја раскинала внатрешната завеса на храмот од горе до долу, изложувајќи го пред очите на мноштвото местото кое некогаш било исполнето со Божие присуство. Кое било ова место? Светињата на светињите. Се разбира, во вториот храм не постоело Божието присуство, ниту постоел ковчегот на заветот. Сето тоа било скриено во времето на пророкот Еремија, пред да се разруши првиот храм од вавилонските војски на Навуходоносор. Меѓутоа, и во вториот храм си постоела символично, значи постоел тој простор, макар и празен, наречен светиње над светињата. Всушност, историјата вели дека евреите таму при градењето на вториот храм ставиле еден тежок четириаголен камен, кој што наводно представувал замена, требало да го заменува ковчегот на заветот. Тој пак е скриен до ден денес, некаде каде што никој не знае каде, а мнозина скршиле глава да го најдат. И не успеале. Но до ден денес постои. И е скриен. Заедно со, со плочите. Со 10 заповеди на нив.
Понатаме наведвени, на тоа место пребивала, иако тоа е точно буквално само за првиот храм, Божијата видлива слава. Тука Бог ја манифестирал својата слава над поклопецот на милоста. Се извинувам. Само првосвештеникот и никој друг смеел да ја подигне завесата што ја одвојувала таа просторија од останатиот дел на храмот. Тука тој влегувал еднаш годишно за да изврши очистување за гревовите на народот. Ови се познати работи, нели? Јом Кипур, денот на помирувањето, денот на очистувањето. Сега таа завеса била раскината на два дела. И последната реченица од овој пасус. Елена Вајт вели, најсветото место во земното светилиште веќе не било свето. Значи, еден одговор што таа го дава на прашањето кој е било значењето, смислата на кинењето на таа завеса во часот на Христовата смрт, е дека најсветото место во земното светилиште, имено светињата на светињите, веќе не било свето. Зошто веќе не било свето? Зашто повеќе не постојат две одделенија? Идејата е затоа што она што само очите на првосвештеникот смееле да го видат, што има внатре, позади таа завеса, и тоа само еднаш годишно, сега е изложено на погледот на сите свештеници. Мегуто тоа не е единствениот одговор. Дали Господ имал намера да го обесвети своето светилиште, својот храм на земјата, да го профанизира, повеќе да не биде свето? Прашање за размислување. А самите евреи го обесветиле одамна, точно. Но, се разбира. Одамна не било свето затоа што еве не постоел ковчегот на заветот, не постоел поклопецот на милоста, не постоела видливо Божијата слава, Божјето присуство во тоа одделение. Значи, одамна не било така свето како што било во првиот храм и претходно во земскиот шатор. Но да прочитаме последниот пасус. Завладеал ужас и збрка. Ова е воедно и последниот пасус од 78-та глава во Копнежот на вековите. Завладеал ужас и збрка. Свештеникот се подготвувал да ја заколе жртвата, но ножот паднал од неговата изнемоштена рака, а јагнето побегнало. Каков куртул нашло ова јагне. Што ако требало да се, ако треба да биете јагне, што е убаво да сте биле баш тоа јагне. Што избегало од ножот. Символот нашол свое остварување во смртта на Божиот син. Била принесена големата жртва. И сега вредате што вели на Вајд. Во средната реченица. Отворен е патот во светињата над светињите. За сите е подготвен нов и жив пат. Грешното и тажно човештво, оригиналот вели напатено, човештво, веќе не мора да чека на доаѓањето на првосвештеникот. Од сега Спасителот ќе служи како свештеник и застапник во небото над небесата. Дали е ова паралела на изразот светиње над светињите, небо над небесата? Таа вели в оригинала така, the heaven of heavens.
се чинило како некој жив глас да им прозборал на верниците, сега им дојде крај на сите жртви за грев, Божиот Син дојде според својата реч, и сега цитат од Евреите 10 глава 7 стих и 9 глава 12 стих. Еве доаѓам, за мене е запишено во книгата да ја вршам Твојата волја, о Боже. Со својата крв тој влегол еднаш во светињата и ни прибави вечен откуп. Зошто Елена Вајт вели дека со смртта на Божиот Син е отворен патот во светињата на светињите? Буквално, де факто е тоа случај. Значи, кога се скинала завесата, не постои веќе преграда, отворен е патот во светињата на светињите. Мегутоа, Христос каде отишол? Да служи. Новиот Завет што учи за тој пат? Кај се наоѓа тоа место, каде што Христос отишол да служи како наш првосвештеник? На небесата се наоѓа. Дали Елена Вајт сугерира дека небесното светилиште и Христовата служба во тоа светилиште, кое што го изградил Господ, а не човек, представува исполнување на службата што еврејскиот првосвештеник ја имал во светињата на светињите, на Јом Кипур, на денот на помирувањето? Адвентизмот учи, како и самата таа, на други места, дека Христос почнал да врши таква служба во светињата на светините, во небесното светилиште, дури од 1844 година, наваму. Мегутоа, Елена Вајт вели дека со Христовата смрт на крстот е отворен патот во светињата на светините. Дека Христос веќе служи на небото како наш свештеник и застапник, вика, во небото над небесата. Од каде се и се на неа овие зборови? Ако патот во светините на светините бил отворен уште од крстот, зашто морало да се чека 18 векови за да се врши служба во светините на светините, дури од 1844 година наваму? Зошто Елена Вајт ги напишала овие зборови? Ги напишала затоа што тие зборови биле запишани во Библијата, со векови пред неја. Тука ќе завршам за денес, но ќе го прочитам текстот, а ќе продолжиме следната сабота. Послание до евреите, фамозната 9 глава. Главата која што веќе 2,5 години ме окупира мене лично. Послание до евреите, 9 глава. Посланието до евреите е многу интересно послание. Ова е единственото послание каде што теолошки се обработува светилиштето во Новиот Завет. Значи, и каде што се објаснува неговото значење, символика и новозаветното исполнување. Во 9 глава, од првиот стих, апостолот почнува вак. Така и во првиот завет имаше уредби за богослужение и земно светилиште. Значи, стариот завет. Зашто скинијата беше направена вака. Во првиот дел се наоѓа светилникот, трпезата и изложените лебови. Тој дел е наречен свето место. Или светиња. Во други преводи. А зад втората завеса, третиот стих, зад втората завеса од скинијата, беше делот наречен светиња над светињите. Во неја се наоѓаше златата кадилница и од сите страни опкован со злато ковчегот на заветот, во кој стоеа златниот цат со мана и растутениот жезол на Арон, како и плочите на заветот.
А над него херувима на славата, што го осенува чистилиштето. За ова сега нема потреба да се зборува поопширно. Дали овие зборови на апостолот се применливи и за вас? Дали ви се овие зборови, овие работи толку добро познати, што нема потреба да зборуваме за нив поопширно? Апостол Павле им пишувал на еврејски христијани, кои што биле многу добро упатени во изгледот, распоредот и содржината на земното светилиште, па немал потреба да се зборува поопширно. Дали сте и вие толку добро упатени, да нема потреба за ова да зборуваме поопширно? Е сега, од шестиот стих, понатаму, при ваков распоред, продолжува апостол Павле, во првиот дел од скинијата секогаш влегуваа свештениците и извршуваа служба Божија. А во вториот дел влегуваше поеднаш во годината првосвештеникот. И тоа не без крв, што ја принесуваше како жртва за себе и за гревовите на народот, направени поради незнаење. И овие познато така. И за ова сме зборувале, и сме проучувале, и сте читали, и така натаму, и така натаму. И сега доаѓа осмиот стих на ред. Преку ова Светиот Дух покажуваше. Што покажувал Светиот Дух? Значи, нагледајќи го земното светилиште, двете одделенија и службите што се вршеле во нив, секое во своје време, Светиот Дух нешто покажувал, вели апостол Павле. Што покажувал? Дека се уште не е отворен патот за светилиштето, се додека стои првата скинија. Како ги разбирате овие зборови? Дали на прв поглед ви е јасно што покажувал Светиот Дух со службата во Старозаветното светилиште, земното светилиште и во двете одделенија на тоа светилиште? Дали ви е јасно што се кажува во осмиот стих? Јас читам, значи, од ревидираниот православен превод. Преку ова Светиот Дух покажуваше дека се уште не е отворен патот за светилиштето, се додека стои првата скинија. Гледам дека веќе ве фаќа дремка, а и време е да престанам тука. Кај ми отиде Константинов, изгледа го оставив на клупа. Би замолил некој од вас да го прочита осмиот стих во преводот на доктор Душан Константинов. Е, подробили брат Бручев. Аха, добро. Да. Што тоа Светиот Дух покажува дека патот во светлината на светлината уште не е готвен, но дека уште тоа е првиот. Благодарам. Многу интересно. Вака стои и во англиската Библија, што Елена Вајт ја имала во своја време и ние денес имаме во преводот на. Таму вика the holiest of all, светињата на светињите. Светиот Дух покажувал дека патот во светињата на светињите се уште не е отворен или не бил отворен, се додека постои првата скинија, а Константино вели првиот дел од светилиштето, а во англискиот превод воопшто не се споменуваат во првите 8 стиха од оваа глава, воопшто не се зборува за прв и за втор дел, туку првиот дел е наречен прва скинија, или прв шатор, светињата е наречена прв шатор, прва скинија, ако проверите, а светињата на светињите, второто одделение е наречено втор шатор, или втора скинија. Значи, зборовите прва и втора скинија се однесуваат на двете одделенија. Така и во грчкиот оригинал. Е, сега за ова ќе продолжиме следната слава.